Со цел зголемување на безбедноста во сообраќајот, Општина Велес во соработка со јавното претпријатие Македонски железници инфраструктура започна со реконструкција на одводната атмосферска коловозна решетка на улица Димко Најдов, крстосница кај Стар мост во Велес, во период од 23 до 30 март 2020 година. Ќе се започне со реализација втората фаза, а со тоа ќе се подобри патната инфраструктура. Ќе се санираат проблемите и ќе се олесни комуникацијата на возилата и пешаците кои гравитираат во овој дел од градот. Предвидените градежни активности на одводната атмосферска коловозна решетка се изведуваат согласно изготвен и одобрен основен сообраќаен проект за времена измена на режим на сообраќај. Општина Велес ја информира јавноста дека за време на изведување на градежните зафати ќе биде применен времен режим на сообраќај со поставување на соодветна сообраќајна сигнализација и наизменично пропуштање на возилата од спротивната насока.